Се наоѓаме под папратник на еден залив, убав залив. Денеска е убаво времето. Зимски, значи, ден, февруари, веќе сме кон средина на февруари. Рибата се има веќе групирано. Дел од рибата се подготвува за мрест. Дебарско езеро малце подоцна се мрести рибата. Во овие заливи, еве, како што гледаме денеска кленот, значи, кленот е веќе влезен две недели во овој залив. Бојник нема некоја активност. Бојникот е према излезот, према Дебарски, значи, дел. Користевме, значи, денеска хранилки негде 15 до 20 грама. А, види, 30-ка, 20-ка, добри се. Ова, ама вакво мало. Е, тоа е многу мала, таа е ептен за кој ќе јаде, кој ќе го нахраниме место. Оваа многу храна собира и е тешка некако, лета. Радован, да не паднеш ти у вода, само пази, молим те. Ама и хранава тој што ни ја даде, ја погодил. Драго, ќе фаќаш ти риби, брат, или? Еве се наместив се. А, си преврза па голема, браво. Алал нека ти. Најлоша работа е што со прљава рака се работи. На 30-кава, шо му фали па? Абе, знаеш што? Голема е? Ќе се кршат бе тие прстите, ми е страв. Врвовите ќе се кршат со 30-ка, викаш? Тие ти е, бе, другар. Толку, гледај колку е ова. Интересно, а, Владе? Абе, интересно, ама, знаеш, го нема моментот тапата која пропаѓа. Ова само се фаќа, бе. Да, да така. Се чуи, сега да сецнам или да го почекам уште малку? Нема сецкање. А, па добро, ти и на овој можеш да го сецкаш затоа што у принцип немаме денеска, не ловиме со плетен конец, ловиме со монофил. Иначе со конец плетен, тој нема амортизација и му ја кине муцката, одма се кине или предвезот се кине. А со помаливе хранилици некако као да имам поише моќ да фрлам подалеку. Некако, знаеш, можеш да залеташ. Затоа е поубаво за помала хранилица. Абе, тие шум се направени за тоа, треба да работа, бе. Не знам дали е баш така. Приликом фрлање, кој ќе закопча, значи, далечината, фрлаш и постепено, тоест нагло враќаш, да удри на копча во воздух додека е, за да падне меко, самата хранилица падне меко, да не направи пляс, ти испрска. Него ќе иде таму, така, да, и ти сега кога ќе ја удриш позади, даваш амортизација и она полека, боп, ќе ја направи. Мислам, тие се некои деталчиња што, ете, треба да ги извежбаме, знаеш. На исто место да гаѓаш треба цело време. Еј, ово се фати, бе, одма, Да, бе, одма е мајката, еј. Леле. Сакам трска. Што да правам? Ама ја не сум крив. Ама ја не сум крив, ќе оставам ова. Еве, на, Драго, ајде, Драго, на, поведи. Драго, сакам трска. Ајде, Драго, мало е. Вади нешто, ајде. Па чекај, ама што ја ќе му врзам на него, а треба да објаснуваме се како. Не, не. Е, а кој треба да Кепчето. Земи бе, Радован, и стај му го кленчето на човекот. Е, Не, врзани сме, да знаеш. А, Драго, да не ти вадат муавет после. Драго само се сончал. И со десна, гледаш. Не, мора да му дадам. О, е, се откачи. Добре, бе, Драго, ти Знаеш си. Му зборате пред рака, бе, на човекот. Предпиш. Предпиш. Ни муцката не му ја видов. Пази, кепот да не ми го нагази, зашто е како трска. Е, ама само што го затегна, бам, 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 бам. Тој веќе бил фатен. А остави го тоа доле, ајде да објасниме, не го фрлам сега. Дај. Нека фрли Драго, бе, шо? А? Па Драго нека фрли. Остави го, ќе си намести тој, шо? Ова со три, нема шанси со три ти да изработаш, човече, со три, бе. Затоа по една треба, најоптимален број на по една е. По една е, работаш, не може да постигнеш, бе, се уморив. Нисме јадени од сабајле ништо, еве го, ова удира, гле, гле. Сега намерно ќе му ставам и црвен, овие розевиве. Ама не гледам некој жив од розевиве, се мртви. И ова за глобочица, вистина како. Па ја гаѓаш рибата у глава, е, директно. По глава ја маваш и чао. И сега кога ти работи на три, не менуваме што. Така. Ова кај тие големите кленови кај што ги ваѓа. Одма удира, е, чудна работа. Леле, дали ќе работи и таму што? Е, зашто да не работи? О. Е, зашто да не работи, бе, Владе? Е, интересна работа е, слушај. Многу интересно е ова. Интересно, не интересно. Риба фативме за пржење, за скара имаш. Па не ме оставаат, се наместив. Не ме оставаат, пред пиш ми зборат. Да. Тоа у Тетово викаат пред пиш кога ти зборат и тогаш промашуваш. Да, бе, го нанема. Удри? Да. Да, бе, да. Нема, гледаш колку. Видиш какви. Е, па, удри ли бе, Драго? Удри, ама не. Е, па, оста, оста, оста го, ќе се фати. Дека многу ни јаде рибава и не може да стигнеме да најдеме. Не, немам во мене. Еве, ќе земеме една двајска со дното отворено. Аха. Мислам, преската беше со затворено дно. Поубава е таа зашо може храна да испаѓа, ама не испаѓа. Убаво кога ќе ја набие со прст. Таман. А, како не зедов макарони. Макарони му треба? Макарона. Добро. Видиш како јади на макарона. Виде, цела кутија со витлер имаме. Витлерчиња. По нашки. Еве го закачив, значи, овдека просто. Да. За обична Да, да. закачалка. 20 грамска ќе пробам. Е, сега кај предвезот, значи ти си профи врзан сега, по мене. Таа големата не ни е толку профи, пошто го немаме ова. Да. Другата го има. Е, сега, за да убрзаме, пошто ние немаме време многу. Готови. Си имаме готови предвези. Само уште да знам кој беше последен. Тој е овдека, значи овој е овдека. Би требало овој да е. Зашо многу се долги. Значи предвезите, исто должината на предвези е битна. Некогаш и кога не јаде, мора да ја менуваш должината. Некогаш, значи, 30 сантими. Така? Да, 12 конец, 12 јадичка. Обичен дупли чвор за подвес. Дупли чвор, значи два пати. Се, Така? Обично за оние подвези нешто го користиме, дупли чвор. Во самата осмица, вртилица, значи се протнува, така? И сега, А, ова се ова оди низ крајот, ова. Да, влегува јадичката низ него и затегаме. Затегаме до крај. Значи сега, ево, затегаме до крај. Овој е негде околу 1 метар. Значи јас од овие, да речеме, до сега некои искуства на колеги кои што се така поискусни, гледам да биде должината на предвезот негде околу 1 метар. Ево вака го мериш отприлика. А за на река? И за на река исто. Исто, а? Ама таму, види, и овде имаме исто ситуација. Не, добро, да на мора река. Да играме со предвезот. Не знам, тоа понатаму си кажува Ај самото сега овдека, зошто како. Иначе на река нема да го крева толку високо тој предвезот, мајка? Од 40, да, по 1 метро. Некогаш не ти удира, на 40 не удира. Па пробав, али за кленов не беше проблем. Да, За бојников е малце проблем. Бојник, мрена, за таква работа. За мрена исто. Бара, бара. Проблем може. Е, сега она што ти го зборев за река, за поголема, за покрупна риба, овде се става тој фидер гума, негде 15-20 сантими. За да Да, има посебен начин како се врзува, за да овој конец кој ќе удира рибата, го амортизира Така. ударот таа самата гума. Тоа е тоа. Супер, мислам. Еве, Сега готово, да врзано фрлам. сме. Чим си со полека, не удирај тоа контра. Има нешто? Е, од кај да знам, бе, брат? Јако беше. Па не сме, абе, Драго, па не сме на скијање, бе, брат, на риби сме, бе. Сега дали има? Да бевме на скијање, ќе ми кажеш, бе, дали има. Неке се роди. Ајде. Цело време скока. Владе, ова треба да ти ја направам тебе десна сега рачкава. Еј, знаеш дека вистина? Да. Гледај сега. Овие прсти, кога пуниш хранилица, едниве прсти ја затвараат, а другиов набија. Гледај како набива. Еве, вака набива, овој прстов набива. И ја полниш точно колку што е самата хранилица, не повеќе. Е. И од едната и од другата страна. Е. Е, тоа е тоа. Е. Сега сакаш да фрлиш ти? Сега само некако ми е ова Бите. Трсене. Сега знаеш што, требаше и храната да можеме да ја поделиме. Држи го сега. Пошто тебе ти е трсене, а мене ми е нова трска твоја, али добра е. Морам да ти признам, многу уба трска имаш. Ќе фрламе таму, ќе носиме храна таму, некоја кутивче, нешто да се организираме. Па не знам дали да правиме. Или сакаш на едно место да Трите на едно бидеме? место да фатиме. Сакате на едно место да бидеме? Да, трите намести ги со тапа. Десно. Така? Добро, нема проблем. Десно натака ќе ја фрлиме. Не, малку ќе се одвоиме, Драго, една, јас, ти една и така ќе се одвоиме, ќе си имаме три хранилишта. Е, така. Едно, две, три имаме тука поделено за ова. Таму ќе го оставиме тој дел за на тапа. Океј. Де бе, Драго, има ли бе? Има ли? Има ли бе, Драго? Ја има, ја нема. Па добро бе, Драго, немогуче бе, човек. Ти цело време со една риба фатена, цело време ќе ја пушташ така, ќе удира, ќе ја вадиш. Ај, Па мора малку да. Па ти нема втонствуваш, маре, еј. Драго. Знаеш ли, види, тоа е. Воли машинчево. Сеа на тапа кој ќе се наместам, Го имам пробано. А ќе убаво е. биде За циркус. фидер. Ова ко на плетеницата, сега. А шо е, левица сте, шо? А па десна ја ставив сега, како? Ај, молим те, не мешај политика. Ај, ми се свиѓа трскаат твоја, Владе. Абе, да видиме колку ќе работи сега тоа за изгледот. Ама и подолга му е од твоја. А? А? Подолга е? Не, толкави се. Обично така на комшијата, знаеш како викаат. Секогаш е на комшијата. Колку го затегаш прво тоа? Не мора да го оставиме да си падне доле на дно, конецот да си легне исто да влезе во вода. Чим ќе легне, затоа се користат конци со кои што тонат. Значи, тонечки конци за фидер се користат, за да може побрзо да ја наместиме и да ја затегнеме. Значи, чим ќе помине една, да речеме, една 30 секунди, да падне на дно, тоа зависи кој е, колку е, нели, длабоко. Ево вака, ќе го затегнеме и си чекаме. И сега по можност да не не фати вратот, вака да останеме вкочанети, затоа што гледаме цело време нагоре. Па не, овде е близу рибата, ти кажам, Драго. Еве бе, риба има веќе. Има. Добро, ја. Има ли? Абе, ја сецнав, ама ми беше шума као минатиот пат да не биде. Драга. Да не биде пасум, ја утнав. Е, немој да извадиш сцена од кепчина, немој да ви јаде. Не, тоа е, значи, заштитен за од урок, затоа и ни тргна. Да го извадевме тоа, немаше да имаме ова. Леле, леле, кој знае какви коментари ќе има од ова. Па ние не дојавме бе хумористична серија да снимаме бе, човек. Нека се смее народ. А, нека се смее. Мора да има и забава, бе, уствари за тоа сме дојдени, бе, да има забава. Ова е добар, не е лош и не знам што е волку што напиње. А не знам ја, Драго, зошто не го осети, не ми е јасно. Драго ќе го осети. Ова што помало? Што помало, поише мава, бе, мајка. Кој знае големиве кои ќе удрат. Има и на другата, еве ќе видиш кој, сигурен. Добро. Сецнав, ама Добро, Драго, добро. Драго. Ти овде дојде на кампување, на зимување, на схијање. Види како ја отвара она цена, нели? Цената, да. Абе, знаеш што? Не ги прашав дали има држач за камера. Ова од Бистро имате купе? Од Бистро е. Драго, ајде, ајде, ти сме чираци сега, ајде овие мајстори. А брат, не може да постигнеме со три трски, не може да постигнеме. Не може да му врзе на Владо, еве сега му врза. Ја брзо да си врзам. Кај Владо се спрема да удри, да ви кажам, браво. Да? Да, да, го примети. Некој ќе удри, удри ноќе. Али на тапа, како му се токмам зонде. Ево камења. Е, риба има, ајде. Ај, вади ја, Борче. Не, не, вади, вади. Ајде, ајде, Владо, ајде. Како бе со десна сега те намести? Ај, сега, брат. Да. Кажи. Е, и добра трска му е. Кажи. Дури подобра му е. Еве, удира и на оваа, Владе, имаш и на оваа риба. Ајде, еве, ајде, вид, одма, само што фрли. Ајде, Владо, ајде, ајде. Полека само. Не, се Ајде. Еве ја тука е и на оваа. Се таа лева, ова десна, ај. Сега да се смениме, може? Чекај да се смениме. Ова. Ти благодарам, Драго. Драго, ти да не си ништо не прават. Ништо бе, не ме оставаат трска да. Абе, само ќе ја фрли, виде. Владо, ова ти е прво на ова, а? Или не ти е прво? На крај. Ова прво, прво, прво вакво. Еле, ле, до кај лапа е. Да, имаме. Па удира, удира, Драго, тоа е тоа, има риба. Не се заебам, вистина. Да вадам? Па вади го, готово, вади, вади, слободно, слободно. Само не удирај туку јако. Е, бе, Драго. Не. Па нема? Има. Абе, имаш риба, како немаш? Има? Па немогуче, човече, ти си само за скијање, бре, човече. Немој да ме нервираш, бре, човече. Што е, бе, како може на толку удирања, они сами се фаќаат? Има, бе. Не бе, дека му е налево. Има, бе, риба, како не. Не знам, ама. Нема. Ќе ми се разочара ортакот, не играјте, мајка, море. Е, со една не ојди. Мора две. Абе ти, брат. Сабајле, кој те виде тебе, бе, брат? Ќе имаме Владо што се мачи. Ти благодарам. Ево. Не ќе видам. Чим идеме со Владо, брат. Вие не фаќате риба. Ние може да гледаме само. Зашто бе, цело време фаќате бе, нема. Драго, земи си лепче, земи си трска се. Сега ќе се Оди бегај, не се дружи со нас. Не се занимавај со овие. Хохштаплери. Ле, ле, Драго, сега ќе се лоцираме онде. Да видиме што ќе. Ти сепак малку на, да. Си љубител на тапи, а? Да, да, љубител на тапи. Ќе дојдам и на фидерот, само ме предизвикува место на ондека да видиме што би се десило. Ајде, ва. Ајде, Драго, ајде. Те чеша тебе нешто таму. Чеша таму, бе. Некој крап. Пак да ти фрлам ја сега? Не, ќе фрлам сега. Сега ќе фрлам. Да видиме сега, ова беше. Ама имаше и црвено, да знаеш. Не знам, тоа црвено ти изгледа при храната му беше. Успе. Изгледа. Е, затоа, Владе, се лови само со едно. Не можеш да постигнеш со две. Не можеш, вистина, ова јака работа, бе. Да, да, затоа што не праши со една ловев. И после фрлив на тапа. Гледаш од другата недела. Мера. Цела Македонија лови со фидери. Дефинитивно. Па после ова верувам дека ќе се зголеми, брат. Дефинитивно. Е, вака и уште сега замисли на ова јадење да се од тие големите килашите, леле. Еј, Радован, само ќе го бркаме, слушај, ти од таа страна, ја од... Владе, а? Како што гледаш право на тебе? Вака? Право, ваму? Право на тебе, право, право на тебе. Леле, леле, мање. А? Малу парабола дај му. Може и војник. Ха, може, еве го Инал, хајде, еве, овдека е тука, готово. Извини, Радан, не можев да ти дам прилика, мора да му дам одма контра. Кепчето. Еве сега и на следна, Владе. Ете го и на следна. Еве го, држи, држи, мотај со ова. Ќе го извееш со кепчето полека. Да. У, свитане. Си вака лупа. Не знам, да. Како се снаоѓаш со левак. Ја ќе ти помогнам со Талентиран сум, бе, шо ти е? Е, сега ти биде интересно како лупне и на ова. И на твоја. Може едно кепче да ги ставаме двете? Може, бе. А, моја бе мал. Оу, чуту пекла. Па затоа ти ја дадов. Мојов е малку поголем, слушај. Абе, затоа ти ја дадов, да излезе нешто поголемо. Не, нема да ги мериме сега. Абе, Владо, и се е можно. Слушај. Абе, ми јади, бе. Ми јади, бе, ми јади. Ми јади, бе, ми јади. Тука? Тука. Леле. Ситни се све. Кепчето. Па не знам дали треба кепчето. Еј, ајде бе, Владе! Кај мене, види, ја, Ајде бе, Владе, бе, ајде бе. Ја толку, види. и овде нема некое правило, и на фидер. Битно е да удира нешто, да се фаќа, сфаќаш? И знаеш дека на џигер како исто ќе работи? На тапа на џигер. А зошто на ова да не јаде на џигер? И на ова ќе јаде. И на ова ќе јаде на џигер, бе, само немам, ја имав пченка носам. На све ќе јаде. Пченка, некој крап да лупи. Да. А шо правите сега, чекате ред? А? Чекаме ред за А она ја фрлена ли е? Да ја Ништо пратиме, немате во вода, ништо немате, мајстор. Ништо нема во вода, а? Ништо нема во вода денеска. Може постигне. Овие се за пуштење ќе бидат. Да пуштиме. А нема везе, на крај ќе пуштиме се. Слушај, ти удира на средната. Види ова. Ти помагам. Не може да се стаса, еј. Добар. Користевме, значи, на еден конец, значи, со плетеница, 0,16. Предвес имаме шок лидер, значи, како предвес доаѓа 0,25, флуорокарбон. И од хранилката, значи, како подвес за јадица имаме 0,12. Ловиме со 12-ка јадици. И ете, на некој начин мислам дека се погоди таа добра комбинација. Предвезот беше долг околу 1 метар, метар и 20, кај Владе и малце подолг. Со оглед на тоа дека обично се менуваат некои тактики и должини на предвези, денеска, не, на ова место се погоди да околу 1 метар, значи, предвез биде успешна варијанта. На другиот ловевме со монофил, брзо тонујчи, значи, или фидер, за фидер техника конец. 0,23, 22. Таму немаме предвези, освен на јадицата, исто 0,12 и беше доволно, значи немаше никакви кинења, доста квалитетен конец. Немавме баш, мислам, имавме доста успехи, немавме проблеми, немавме откачување на риба и поприлично успешен ден. И па смрти. Нели бе, плашки удира, бе. Абе, ти дур беше она плашки удира. Се пијанчите после ќе. Ајде, живели, нека е зубаво. Да се угоде фидерот. Ајде, ти јади. Прв пат фаќаме ваква работа и успешно, бе. Не, нема кај нас. А не е прв пат, море, два месеци студирам, цела вечер пеам на телевизија како прв пат, шо ти е, бе? Абе, кажи прв пат, појако е. Гледаш Рибарска вистина секој ден, Се отепав од вртење таму. Колку е застапен овој риболов кај нас во Македонија? Па не знам, јас следејќи ги, еве, и социјалниве мрежи, групи, има некои луѓе, мислам, има доста рибари кои што се на некој начин и на самиот почеток во Македонија, како повеќето се почетници. Може би има и луѓе мајстори кои што ние не ги познаваме, не, може би и дека и ние не сме биле во оваа работа. Познавам некои колеги од Битола кои што добро работат на оваа работа. Од Кичево, Летово, запознав едно помладо, да речем, рибарче кое што исто така добро работи на фидери, така, скромно, да речем, скромно е застапена оваа техника кај нас, али е доста успешна, еве, и во еден, да речеме, никаков ладен зимски ден, кога рибата не е баш наклонета кон обала, со оваа техника успеавме да дојдеме до добри резултати. Веќе неколку пати го пробувам ова место, ја разработуваме стратегијава веќе еден месец. И еве денеска баш и тоа се покажа, што реков и дека на почетокот, дека цело време имаме удари. На секои 3 до 5 минути имавме удар од риба, значи претежно клен, клен се беше. И така, за овој период од годината е доста успешно. Па може би и многу успешно. Ут, некој ќутук. Чекам, таму удира да ти. Мали се овие. Затоа не ја извадив ова етикетата. Е, бистро, бистро. Не, Алал нека му е на бистро, еј, свака част. Се погоди кепчето му, се погоди ептен. О, Борче. Ќутук. Ајде. Абе, Драго, тај од твоите. Драго, со твоја трска фаќа, Си го откачиш ти. О, мистер Драго. Нема, бе. Како бе, нема бе, има бе, Драго бе, има бе. Има бе, човек, што ти е тебе? Кој си знае, си Абе, добро, Драго, што е со тебе работа? Има или нема се? Има бе, мора да има. Па мора да има бе, не викај, нема. Дај кепче, молим те. Оди, ајде, Борче, работи нешто, ајде. Работи, Борче. Добро, биваше етикетава од бистро да не ја извади. Нема вадење етикетата, е късмет, ајде, гледај. Гледам, ајде. Леле, о, вискија, бојник, бојник, бојник. Браво. Тоа беше сѐ за оваа емисија Бистро и со добар поглед до наредната емисија. Не пропуштајте ја.